да почнеме од позади. Апасиев беше во шарена револуција позната како платена револуција, која, нели, боеше, уриваше и палеше, за да Зоќе Заев дојде на власт, за да ни го смени името и да ни ги направи сите овие несреќи, и тие не се бореа за да падне Никола Груевски. Јас, еве да кажеме, се борев за тоа. А Апасиев се бореше заедно со сите тие левичари и платеници за да дојде СДС на власт. Затоа сега неговите компањони никаде ги нема. Затоа сега не го гушкаат ГТЦ, не дигаат глас кога Шилегов и оној српче исекоа пола град, не гушкаат парчиња веќе. Јас скромно се борев Груевски и Мијалков да паднат и нивниот режим. И ја не се борев како некој професор за да дојде тамо некој друг хибриден режим. И не бев шарен. Не сум бил на ниеден митинг, не сум фрлил ниту едно балонче со боја, нели, по државните институции. Само додуше се појавив на еден митинг за хонорарците, кај што храбро извикав: "Царот е гол!" И ден денес велам дека